Јас сум Кристина Рувкова, доаѓам од Чешката Република и професорка сум, мислам, сега предавам на Масариков универзитет во Брно, таму немам многу студенти, но имам многу заинтересирани студенти. Предавам исто и на Шлескиот универзитет во Опава, но и на универзитет во Глазгов, таму предавам чешки јазик. Да. Со што си заминувате од семинарот од Македонија? Какви впечатоци ќе однесете? Да, па имам многу убави впечатоци, имавме многу убаво друштво и професорот што го имавме, Иван Антоновски, многу добро водеше курсот по литература. Значи, истражувавме повеќе поезија, но читавме, исчиткувавме и драма, па и проза, кус-кус раскази и многу интересно, и јас многу уживав во дискусии со колеги во групата. Да.